Оваа шахта среде плодното поле во Стојаково кај Богданци не е изворна вода, туку селската канализација што тука слободно се излева. Отпадните води одат во плиток канал длабок 60 сантиметри и долг 30 метри, па завршуваат во пасишта. Жителите реагираат дека преку лето се угушени од тешка смрдеја што пак привлекува и голем број инсекти. Михаил Тодоров од Стојаково, кој е советник во новиот совет на општината од Левица, вели дека ова е неподносливо за граѓаните од околните маала, но и недозволиво во 21-виот век. Плус имаме вода за наводнување што ја користиме преку подземната вода, бушотините, а за наводнување, дали ние во овој случај ризикуваме и загадување на таа чиста вода што веќе ја имаме, а на само 2 до 3 километри воздушно се наоѓа и бунарот Гјавото, кој е единствениот бунар што ја снабдува целата општина со вода за пиење. За универзитетскиот професор Душан Спасов, ова е класичен пример на негрижа на надлежните институции. Вели дека вакво слободно излевање е поопасно дури и од јамите, бидејќи се создаваат наноси во горниот слој на почвата. Значи, тоа е недозволиво и недопустливо да може да една фекална канализација се излива и да биде површински да се истекува без никаква контрола. Тоа се како многу опасни материи кои што може да имаат, значи, освен штетно влијание врз загадувањето на околината, почвата, подземните води, исто така може да имаат штетно влијание врз самото здравје на луѓето и на домашните животни. Некои од жителите со кои зборувавме знаат за проблемот, но повеќето кои што немаат свој имот во тој атар не се упатени каде завршуваат отпадните води од селото. Луѓето се жалят, меѓутоа јас лично не сум запознаен со таа работа. Така да може да има нешто и тоа е штетно за селото и за стока таму. Слушам дека врве и стока, крави, ова, она. Сигурно може да се пренесе и некоја зараза со тоа. Некаде од изведителите закочена работа. Баш аз имах прилика пред 3-4 дена да питам која фиса цевките. Пошто јас знам, сум бил во канализација така пребијани Стојаково. Од Државниот инспекторат за животна средина велат дека тие не се надлежни за комуналните проблеми. Туку одговори за овој проблем треба да побараме од Обштински комунален инспектор. Комуналната инспекција во Обштина Богданци потврдува дека знаат дека отпадните води завршуваат во полето. Ситуацијата е ваква повеќе од 20 години. Велат дека почнале со решавање на проблемот со колекторскиот систем, но поради грешка во проектот, што ги направил изведувачот. Целата акција се пролонгирала за неколку месеци. Канализациониот систем се излева во атарот на село Стојаково, поплавувајќи ги ливадите во овој дел. Во непосредна близина на него има ниви со лозја, приватни трла, но и многу стока која што се напасува на ливадите. Во мај годинава, Општина Богданци склучи договор со Министерството за животна средина за реконструкција на делот колекторскиот систем во Стојаково. Првата фаза од проектот чини 7 милиони денари, од кои 3 обезбедува Министерството, а останатите се од буџетот на Општина Богданци. Со овие пари треба да се реконструира колекторскиот систем и пумпните станици за одведување на отпадните води.